Над 10.000 граѓани ќе се вработат преку мерките и програмите на новиот оперативен план за вработување за 2017 година. Планот се состои од 22 програми и мерки за вработување и 11 услуги на пазарот на труд, а за негова реализација ќе бидат инвестирани 14,2 милиони евра. Ќе продолжи со реализација и програмата за самовработување, преку која се поттикнува предприемништвото, при што ќе се издвојат средства за формирање на нови 1000 микрокомпании. Продолжуваме и со поддршка кон лицата со попреченост. Со оперативниот план во 2017 година ќе ја поттикнеме и оваа категорија на лица. Од вкупниот број планирани нови работни места, најголем дел од нив се очекуваат да бидат креирани преку проектот Македонија вработува 2. Во планот се опфатени сите старосни групи на граѓани кои активно бараат работа, како и социјално ранливите категории, а особен фокус ќе биде ставен на младите лица до 29 години и рамноправна застапеност на женскиот пол. Покрај оперативниот план, на вебсајтот на Агенцијата за вработување денеска ќе биде објавен и правилникот, односно упатството како ќе се спроведува секоја мерка поделно и колку време ќе трае од денот на апликација до денот на потпишување на договор со заинтересираната компанија или заинтересираното лице. Сите мерки се наменети за сите невработени лица и жените имаат посебен таргет, како што кажав, на 30% и добро е да се истакне дека и дури во мерката само вработување со грант, жените достигнуваат над 37% учество. По повод новиот оперативен план, на својот Facebook профил се огласи и лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски, кој напиша дека од 2007 до 2016 година спроведувањето на годишните оперативни планови било доста успешно, при што од 100.000 невработени лица кои што земале учество, 43% од нив се вработиле и се уште се во работен однос. Во 2016 година 32.141 лица учествувале во некоја од предвидените активности, а за една година дури 9.481 лица се вработиле преку некоја од овие мерки. Според последните статистички податоци, стапката на невработеност во Македонија е намалена на историски најниско ниво од 23,4%. Надлежните очекуваат дека мерките ќе допринесат до 2018 година стапката на невработеност да биде по 22%, а до 2020 година таа да изнесува од 17 до 18%.